Сега, да, се разбира, продолжуваме со следно. Разговор во нашето студио, драгата колешка моја Сузе е тука, со незината гостинка. Добро утро за двете, Магдалина Манева, йога инструктор. Колку е убав насловот, Сузе, работилница на среќата. Да. Добро утро и добре ни дојдовте. Добро утро. Можеме да си работиме на среќата? Секогаш. Секогаш. Така, секојдневно. Така е. Повелете, Сузе, и благодарам. Очекувам да разговорот да биде мощно интересен со оглед на насловот. Така, благодарам. Многу ние се потрудивме денеска на Меѓународниот ден на среќата да говориме и да подсетиме за тоа колку е важно да појдеме од нас самите. Официално и добре дојде за нашата драга Магдалена Манева. Маца ние ја викаме. Не е за прв пат во нашето студио и верувам и не е за последен. Секогаш си ни тука за да не подсетиш на некои работи кои може би ние многу одамна сме ги чуле, но некако со течението на животните раскрсници забораваме на се она што не одвлекува нас луѓето од среќата. Истражувањата вела дека има два типа на среќа, онаа која постојано се менува и една друга подлабока која е врзана со нашето прифаќање на животот воопшто. Да. Она која секојдневно се менува среќа, ја знаеме. Тоа е секој момент кој може да те направи среќен. Едно дете насмеано, еден убав разговор со некој, еден вид, едно сонце. Едве чекаме, нели? Едве чекаме да се насмееме. Тоа е природна состојба. Но она трајна среќа е негде длабоко во нас. Тоа е состојба која ни е дадена од самото раѓање. Тоа е состојба која на вистина треба да живееме и заслужено е да живееме. Тоа е таа вибрација која нуди отворен пат во животот. И сега ние, емитирајќи среќа, уште повеќе заглавуваме луѓето, но не знаеме како да си помогнеме, нели? Велиш, дај да направам вештачка насмевка подобро отколку да ширам, не знам, тага или било што. Но малце по малце ние се учиме и чувствуваме како треба да се како треба да живееме, како треба да ни врви денот. Кога си среќен, кога сме среќени, кога сме заљубени, кога правиме некои одредени наши настани, кога се венчаваш, кога раѓаш дете, нели? Тоа се настани. А замислете секој ден да се чувствуваш така. Тоа е состојба. Навистина, јас сум ја искусила и многу луѓе ја имам искусено, затоа се смешкаме. И сега, зошто да се сеќаваме како изгледаше тој период? И често се сеќаваме. Еле, колку беше добро кога бевме заедно таму и таму. Автоматски ти имаш природна насмевка, зошто го ја собираш мудроста од минатото. А таа мудрост и среќа некде живее во тебе. И, оп, некако доаѓаш природно во таа состојба. Јас вчера имав искуство со, не ми беше баш добро почна денот, со добро расположение, имав искуство со неколку часа со деца, со јога, наутро, 4 класа, еден по друг, во разни возрасти, до 12 години. Јас бев на крајот исцрпена, но бев со насмевка. Што сакам да кажам? Мене ти, јас се преновив, се обновив, заради тоа што децата ја носат вистинската радост. Значи, тие те гушкаат природно, тие ти зборуваат нешто што стварно може да те насме, така да треба секојдневно да се спасуваме со позитивни луѓе, јас би рекла, ако не дојдеме на работилница, сега како полека ја доаѓам до точката на самопомош и потреба што ја имаме. Значи, да бидеме со позитивни луѓе. И не мора да бидеме со позитивни луѓе. Можеме да направиме креативни работи кои што ти добро знаеш. Така. А знаеме како треба да бидеме, како изгледа среќата. Значи, се што не прави среќни. Но, една од основните мотивации е навистина ова работилница која е антистрес програма. И во светот луѓе ја поминуваат. Зошто велиме работилница? Затоа што треба да научиме како со здивот ние да си помогнеме. Зошто здивот те покажува на кој ниво на среќа си. Како кога сме нервозни, ние дишеме плитко. Кога сме уплашени, дишеме плитко. Ние, кога сме среќни, па не знаеш дека дишеш, кога си заљубен, кога слушаш убава музика.
Само гледаш дека не, со цело тело вдишуваш. Да. Знае Сузе, да. Музичката терапија е една од најдобрите терапии. Значи, ова работилница има за цел да научиме како со овие техники на дишење, тие се древни, толку едноставни техники, но луѓето не можат да ги поминат, да ги знаат ако не се на таа работилница, заради тоа што поминуваат ни свои стресни моменти и таа работилница има за цел полека се она што не е наше, што останало како стрес, нели тој стрес го зборуваме веќе е актуелен. Да, не стана делот, да. Составен и не знаеме што е стресот. Не, нели? Или кој ќе речеме умот, дали е исто со мозокот, нели? Тоа се енергии за чаурени кои ги носиме сега по најново од времето на самоизолираноста. Веќе не сакам ни да го говорам кој беше тој период, знаеме, и тие направија нешто кај што ние не можеме да дојдеме да функционираме нормално, а камо ли да зборуваме за среќа, нели? Ке речеа луѓето во време на самоизолацијата можеш да работиш на себе, не можеш. Ти си уплашен. И само чекаш дали некој од твоите докаде, па слушаш неубави вести, па слушаш колку нели отишли и така натаму, не можеш да работиш на себе. Да, тоа остана заклучено некаде и тешко навистина може. Можеше да си го реновираш домот, не можев. Можев само да средам тоа што редовно средуваме, едвај, затоа што ги мијавме сите флаши, што носевме кеси, дезинфицираме, бевме во паника се, навистина. Да. Макар ние што ја вежбаме оваа техника, можевме барем да се доведеме на пониско ниво на стрес, нели? Да. Се работи за тродневна работилница, тридневна работилница на која и ти си добре дојде на се Да, некако вака, да, фокусот ни е во вас. Ни е, да. Акцентот ни е да поттикнеме што повеќе луѓе да дојдат на работилницата, прво за да направат добра промена, за да си ја вратат радоста и да се обидат да се чувствуваат поинаку, подобро, поисполнето, позадоволно. Да, не постои копче за среќа која вие таму ќе ни го активирате на сите. Ама среќни ќе ви извадиме. Но верувам дека среќни, бидејќи јас ова искуствено го кажам. Да, да, кога прв пат пред многу години бев на ова тридневна работилница, која Art of Living или уметност на живење, ваше чедо, кое има своји семејствани цели од света, кај нас веќе 20-тина години функционирате и јавноста многу добро ве знае, ги направи луѓето да го гледаат животот од една сосема друга диоптрија. И непосредно после моето доаѓање на таа работилница, јас чувствував една друга јас и ми се случи мене Среќометарот, една од моите книги, која што на вистина направи едни големи промени во мене и во погледот на животот, на секојдневието, на она што сум јас тука во просторов. И клучната мисла во тој Среќометарот, потполно несвесно ми беше, вдиши среќа, издиши страф. Колку е стравот тој кој што не одвлекува од среќата? Па, тие се на една линија. Или си тука, или си во среќа, или во страв. Не е работата ти да бидеш во некоја среќа неподнослива. Еуфорија. Еуфоријата колку трае? Да, таа е среќа исто која поминува, но ти можеш два дена после една еуфорија да чувствуваш таков замор и да не функционираш. Па и тага. После еуфоријата ти очекуваш повторно, поголема еуфорија. Тоа е тој адреналин што прави, дали? Ама тагата е таа состојба кога ние преку тие техники на дишење полека таа линија ја нивелираме да биде во една равнотија, значи да биде во една равна линија каде што можам да се справам и да ми се појави недобра вест и да ми се појави еуфорија, дали? Или брзо се насмеавме. Да. Значи нема не е филозофија, но мора, значи мора да се помине низ својот процес каде што ти таа тага, тој страв, тагата, стравот се таа ниска вибрација кој ти мораш да ги издишеш. Да. Ти мораш да го издишеш. Кога сме на пример нешто си поминал еве некоја дјурултија на пример и на крај како правиме? Значи, го издишуваш, заморот го издишуваш. Ке средиш куќата, седнуваш до кафето. И оно познатото, леле, не можам Не можам и ова е издишувањето. Ама тоа го преме несвесно. А овде ке научиме како свесно да го извадиме страхот, грижите, солзите. Гарантирано, оваа техника
те доведува на капацитет на бели дробови на свој 90 до 100% отвореност, капацитет, да, со правилно учење на овие техники на дишење, и те доведува кога ти ќе го наполниш сите клетки, кога ќе го наполниш својот енергетски капацитет на 100%, еве 90-100%, како може да се чувствуваш? Среќен? Тоа и го правиме од кога ќе се качиме на водно, кога ќе дојдеш дома. И еден убав дел во самата работилница има и тоа што буквално ќе научиш како да простиш за се што те унесрекувало, за се што те повредувало. Што е многу важно. И нема да го носиш тоа како бреме, бидејќи потиснатите морам емоции. Да кажам. Да. Морам да кажам. Еве сега ми асоцираше прочката, како почна. Прочка, па влегуваме во пост. Се си знаеле луѓето. Зошто? За да си мирен, не е постот само храна. Нели? Да. Си простувале зашто тоа е еден духовно од најголимите стресови и грижи кои ги носиме. Кога ќе ти прости некој, ти се ослободува енергијата, ти си нов и како нов легуваш, многу е паметно. Да. И како паш слушав емисија, вели почуваме со белото јајце и на крај станува црвено, го исполнуваш со живот. Значи, да, прекрасно. Стварно имаме одлични. Прекрасно. Јас верувам дека покрај тие заинтересирани кои што веќе се пријавиле на работилницата, ќе се пријават и други. Имаме време се уште до петок, ќе ве да им кажам информација. Пријавувањето е во тек и можете да го направите истото и телефонски на телефонот 075-341-030 или можеби да ги побарате на Facebook, на Instagram како The Art of Living или Уметност на живење. Да. Она што секој жив човек го погодува се негативните критики, се она што слушаме за нас, невистините и така натаму, и така натаму. Јогата како учење старо подолго од 10.000 години не учи да како да се снајдеме во целиот тој хаос, како да допреме до себе, да се вратиме на нашето фабричко подесување, а притоа да поднесеме се без некакви големи трауми или последици и се останато бидејќи човечки е некогаш. Да. Вистина, човек да поминува низ некој лош период и во јогата на вистина се пронајдени огромни придобивки кои може би во некоја друга техника и ги нема. Колку е време потребно да се бавиме со јога, да ги практикуваме конкретни техники, практики за да ги почувствуваме промените? Знаете што? Како инструктор. За еден месец, и веќе кога се формираше првата група, веќе вториот месец, видов дека треба да знаеш групата која... Ке видиш на кое ниво се, нели? Не зборувам никогаш по години, зборувам за нивото на среќата. Ке видиш колку се расположени да примат, нели се запознаваш. Мене ми се случи мојата нова група која се формира во февруар, веќе имаат напредни техники на дишење, заради тоа што некако си ја сватија задачата озбилно. Многу озбилно, а верувајте, ништо посебно не зборуваме. Значи, кога? Треба да вежбаш. Сватив зошто? Затоа што прифатија и многу дисциплинирано сватија дека ова им треба. Значи, ако одиме на јога часовите за да бидеме јогини, тоа е одлично, наместо да одиме на некои разговори досадни, кафе, затоа што имаме. Значи, одлична варијанта. Само да одиш и да ги извежбаш оние вежби кои истегнување и така натаму. Ако ја сватиш филозофијата, зависи од инструкторот. Јас секогаш во моите часови имам знаење. Значи, не може само да вежбаме. Треба да знаеме зошто ова истегање и на кој дел помага. За да можат луѓето да веруваат. Кој сака слепо да вежба? Јас не. Јас тргам секогаш од себе. Јас сум многу уживател и сакам тоа и така да би, да ја сваќаат јогата. Значи, кога сакам да ти одговорам, може да одиш цела година, да не знаеш ни еден стрес да имаш, прекинуваш. И едва чека саботерот во тебе да не одиш. Да. Дека има роден ден, дека тоа. Значи, може да ти се случи, да, оправдување. Да, може да одиш. Но ако си сватиш, имаше еден коментар, можам да го кажам, ми дојде баш драго, од една наша членка која рече, сите вие се гледа дека имате добро школо. Тоа значи, ако
делот, мислам, како да кажам, наставата ја поминуваш таму каде што било кој од инструкторите се однесува како дете кое учи, значи, а не како јас се знам, а сега вас ке учам, тогаш добивате. Брзо се напреднува заради тоа што самите вежби, кои ги нарекуваме асани, те враќаат во природниот твој ритам. Што значи? Правиме покрети на животните. Правиме мачка, правиме куче, истегања, кои што тебе автоматски тој стресов, дишување и издишување, значи техниките на дишање, се неминовни. Да. Инако би било физичко воспитување. И во физкултурата мораш да и да пешачиш, мораш да имаш ритам на дишење. Да дишиш, така? Да. Еве... Ајде се вратиме накратко на среќата. Зошто сме несрекни во ова наше современо живење? Технологијата то отиде толку напред, луѓето од далечина комуницираат, од далечина работат. Се се одвива на еден поинаков начин како во минатото што не било. Но имаме се повеќе несрекни деца, несрекни семејства, неуспешни приказни, брачни. Луѓето на вистина почнуваат да забораваат кога последен пат се насмејале од срце. Се губиме, Суза, во тоа што ги забораваме на човековите вредности. Животните вредности. Се губиме затоа што не знаеме да разговараме, не знаеме да си направиме смешка. Јас кога зборувам, например, некогаш велам, партнерот не ти недостасува за, не знам што, за да си другаруваш, да се насмееш, пријателот, нели? Да си направиш смешка, затоа ти толку години си со некого, затоа што ти било весело. Е, сега дојде некое време кој мене не ми се допаѓа, јас се трудам да функционирам. Становме дисфункционални семејства. Само заради тоа што ние не можеме да се справиме и на децата им даваме слобода да прават што сакаат. На децата се дава слобода да прави што сака, ако во суштина го научиш дека треба да биде со што поприродни играчки да игра, со што природни, да не бара луксузи, да не бидам сувопарна, зашо вас сето го знаеме. Значи ги заборавивме човековите вредности. Сочувство, споделување, не споделуваме. Ние ако споделуваме, мислиме треба да споделиме приказни за мојот живот. Не, да си споделиме еден ручек заедно. По-добро ке ние. Дај да си споделиме некоја добра книга. Дај да си... Дај една песна. Да. Кога ќе видам некоја забава седнал на гитара, пријател некој... Да, во минатото се собира и по повод. Зошто? Баш на Сузе тоа го говорам. Дај гитарата. Некогаш не мора 100 луѓе да бидат. Ке се подигне енергијата. Природните другарувања, природните... Ете тие спонтани средби без никакви интереси. И малце поголема креативност, ке сите. Се знае што е креативност. Не е креативност да креирам нешто преку, нели? Тоа е се. Да, технологијата на вистина го одлече човекот од својата природна состојба. Со телефоните во рација, кога седат, кога ручат, кога веќе го споменавте ручекот, да. Сите се со телефоните во рација. Да, и ние сме. По забави, каде, па да, тука и едва чекаш, јасно, да. Едва чекаш нешто да се случи, да се осамиш. Да, мислам дека и непристојно е. Се фасцинираме на некакви лажни, измислени животи, заборавајќи да живееме. Да. Но се надевам дека секој од нас ќе го разбуди она потреба да биде среќен со себе прво, за да може да биде среќен и со останатите. Така. Ве токму и затоа се овие работилници ги покануваме сите оние кои што сакаат да се вклучат и овој викенд, вистински сакаат да направат одлична промена, стартува пролетта и прекрасна можност е да направиме една друга наша приказна во која ќе бидеме, ќе пробаме. Можеме да ги направиме среќни, пак им дадеме некој попуст на оние што ќе се јава денеска. Одлично. На денот на среќата. Еве денеска на денот на среќата имаме можност и за попуст тоа да го издействуваме. Да, ајде нешто да направиме. Да. Значи само треба да ги заседите уметност на живење, The Art of Living, и да ги добиете сите поконкретни информации за тоа како и вие можете да бидете дел од оваа програма на среќата. Маца, благодарно што ова утро дојде и што ми на вас, не баш подсети. Ми беше, баш се чувствувам среќно. И вака сите, да, и мене. И само ќе напоменам дека навистина се е во нас и дека никој и ништо не може да не унесреки без наша дозвола. Да. Така. Тоа е за се треба ние да дадеме така, дозвола. Јас се чувствувам убавата нејзина енергија до тука
И мислам дека се запознавме многу добро сега да, кои да, сме да, и да, сме, да. Затоа што енергијата е многу битна кога се разменува вака. Знаете, а ние не се ни познаваме, да. Мислам дека веќе и се познаваме со погледот, со очите и со размена на енергија. Кој сака денес да биде со некој кој е несреќен? Секаш леле, сега уште ќе го слушам, а ја не знам со себе што да правам. Така. Луѓето сакаат, а среќата не се лаже. Се гледа кога може да се фалсификува. Така. Јас ви посакувам секогаш да сте среќни. Благодарам. Ви благодарам многу и сигурна сум дека уживавте во овој разговор кој што имавте можност да го слушате, почитувани, и јас и вам ви посакувам да си работите на својата среќа.